Почитувани слушатели, фајсбука пријатели, време за разговор со нашиот и ваш гостин, господинот Максим Димитриевски, со кого ќе ги анализираме актуелните случувања во Македонија. Се надеваме дека нема да имаме проблем со звучниот сигнал, со видеолинковското поврзување, па доколку е тоа така, време и да го поканиме господинот Димитриевски во нашето студио. Господине Димитриевски, веруваме дека се слушаме. Добро ви утро, добро дојдовте на Македонски корени. Да, се слушаме секако. Добро утро за нас, добро вечер за вас. Поздрав до вас во студиото. Поздрав до емисијата Македонски корени и поздрав до сите македонци каде и да се. Така, добро ви утро и од мене, господине Димитриевски, и добро ни дојдовте по втор пат на Македонски корени. Секако ни причинува големо задоволство што следниве минути ќе ги миниме заедно со вас и со сите кои не слушаат и гледаат. Се надеваме дека ќе имаме плодна дискусија и ќе го задржиме вниманието на сите. Чест ми е да бидам повторно гостин во вашата емисија и секако да разговараме отворено за сите актуелни теми кои што не засегаат сите нас. Денешниот разговор ќе го започнеме со една тема која е многу блиска до вашата моментална преокупација, а тоа е вашата градоначалничка функција. Пред чинам околу две недели излезе една информација дека во вашата општина Куманово, каде што вие сте актуелен градоначалник, се запослиле 8 македонци, но за да се запослат, услов било да се запишат дека се албанци. Колку се точни ваквите информации и дали имате алатка да ги стопирате ваквите појави? За жал, ова ниту е прв, ниту верувам последен пат кај што се случуваат вакви феномени. Информацијата е точна, беше распишан конкурс за поголем број на вработување во општината, бидејќи голем број на луѓе заминаа во пензии и секако ни се потребни луѓе да ги пополниме тие работни места, но нема голем простор за анализа на целиот случај, бидејќи изјасувањето по национална основа во однос на самите апликанти е лична одлука и самите тие поминуваат низ една процедура која што ја водат државните надлежни органи. Ние како општина ја носиме само конечната одлука или јас како градоначалник го подпишувам конечното решение, а предходно сите тестирања, анализи, апликации ги работи по високите државни органи преку надлежната то министерство и агенцијата за државни службеници, каде што добивам на крајот само известување кој ги поминал тестирањата и кој колку бодови поминал. Најдобро рангираниот кандидат го добивам како предлог и јас само го подпишувам решение. Мене тука раците ми се врзани, бидејќи немам голем простор за да реагирам во делот на личното убедување, националното чувство на граѓаните, јас не можам да навлегувам. Иако тоа е еден феномен кој што во континуитет веќе се случува, не само во општина Куманово, туку во многу мешани етнички средини, каде што се вработуваат луѓе од различна етничка припадност, се случува и голем број на луѓе што на пописот се изјасниле како македонци да се изјаснат во припадност друга етничка заедница, како би можеле да ги остварат условите за апликација, а исто така и кај останатите етнички заедници се случува таа појава. Верувам дека ова што се случи во општина Куманово стана интересно за јавноста во тој момент, но предходно многу слична таква постапка имаше во здравствениот дом Куманово, каде што од мислам 11 на лица кои што беа примени во институцијата, сите се изјасниле како етнички македонци и добар дел етнички албанци исто така беа примени, но таквата постапка не доби политичка конотација. Но ете се што е поврзано може би според спецификата дека во Куманово граѓаните решија независен кандидат да добие на изборите, може би односот на централните власти, а и делот голем број од медиумите го лиферуваа тоа во јавноста,
За тоа треба да се прашаат самите кандидати кои што учествувале во, во самиот конкурс, зошто така постапиле. Господине Димитриевски, темата поврзана со коридорите 8 и 10D, како и договорот кој ова ненародна влада го подпиша со конзорциумот Бехтел и Енка, се уште е многу актуелна. Како гледате на целокупниот проект за изградбата на коридорите 8 и 10D? Што добива, а што губи Македонија со преземање на еден ваков чекор, особено ако се земе предвид начинот на финансирање кој е сосема различен од она што е случајот со другите земји каде што врват овие коридори? Има ли снага Македонија да си дозволи да потроши неколку милиарди евра? Македонија е потребно да гради патишта и патна инфраструктура, да се вмрежува и поврзува со меѓународни коридори во рамките на нашата поставеност на Балканот. Ние во моментов нашиот најактуелен коридор или фреквентен коридор е коридорот 10. Потребно е да имаме коридор 8, но истиот да не биде реализиран на еден ваков криминоген начин. Бидејќи самиот коридор, како што реков во една емисија предходно, доби од страна на неколку политички лидери, особено од страна на господинот Алија Ахмети, еден наратив кој што самиот го дефинираше како национален наратив на релација Приштина-Тирана-Скопје. И тогаш јас гласно го поставив прашањето зошто, доколку истиот коридор е национален според него, а во меѓувреме се обидуваме да градиме концепт за мултиетничко општество во државата, едноставно би плачале сите. Не добив до ден денеска одговор на тоа прашање, ниту пак очекувам дека ќе го добијам, бидејќи агендата на тој политички субјект кој што го представува господинот Ахмети во континуитет, иако се залага за градење на мултиетничко општество, сепак е таа политичка чиста национална агенда која што од ден на ден создава се поголеми фрустрации во општеството, особено кај нас македонците. Овој коридор доаѓа во еден суштински момент кој што стратешки е и текако битен за нашите НАТО партнери. Истиот коридор е преценет во делот на проценките и да биде загрижеността уште поголема, значи истиот договор за изградба на самиот коридор е скриен од очите на јавноста. Па се поставува јавно прашањето дали ние како држава всушност ќе градиме нуклеарна воена база, нуклеарна централа, која што треба да има класифициран предзнак под синонимот државна тајна или строго доверливо, или пак ќе градиме еден коридор од државно значење, ширење на патна инфраструктура во која што ќе трошиме граѓански пари, а всушност нема да им кажеме на граѓаните како, на кој начин и каде ќе бидат потрошени. Мислам дека изградбата на самиот коридор, бидејќи сепак општината се занимава со изградба на инфраструктура и нам до некаде ни се познати податоците на пазарните цени на услугите, истиот овој договор е проценет и има единствена цел да испумпа огромни средства од државниот буџет, Македонија од полуфинансиски и полузависна држава да ја трансформира во финансиски целосно зависна држава, бидејќи сите го зборуваат износот кој што беше на почеток 1 милиарда, па 1 милиарда и 200, сега веќе слушаме од експертите во јавноста дека истиот на истата цена на чинење во одреден момент според врзаните цени на услугите, кои што се врзани со цените на услугите на некретнините, ќе надмини над 2 милиарди долари. Истата таа цена, еден ден некој ќе треба да ја плати. Се поставува прашањето дали некој во владата првенствено направи пресметка како и на кој начин државата ќе ги собере овие пари и ќе ги плаќа во континуитет, а при тоа да не ја ремети нејзината нормална функција или нејзината одржливост. Факт е дека се влегува во една инвестиција без предходно направена сериозна анализа, а самиот факт дека на истиот изведувач му дозволувате да изработи и
проектна документација за истиот коридор, значи самиот и да проектира и самиот да изведува, е еден феномен кој што до сега барем не е познат во градежните искуства. Зошто? Ако ние во обштините сме приморани, кога градиме една улица, да изработиме проектна документација, а која што треба да биде изработена од една фирма, добиена на тендер, подоцна истата проектна документација добиваме за истата предмер пресметка, ја тендерираме и на тендерот се јавуваат фирми изведувачи, тогаш се остава уште поголем простор во овој случај да се работи за високо ниво на коруптивност, затоа што вие не можете да си дозволите една иста фирма во градење на еден стратешки коридор и да ви го проектира проектот и дополнително да го изведува. Значи, тие ќе ги прилагодат потребите на проектот спрема своите услови, а не според условите кои што ги изискува државата. И затоа имаме голем број на спекулации, обвинување во јавноста, да не зборувам за начинот како беше изберен надзорот на овој проект, и дополнителен сомнеш внесува притисокот и начинот на носење на законот. Сега со овој закон, кој што беше донесен со едно просто мнозинство, или 62 пратеници од укупно 120, дава можност на изведувачот да копа каде сака, кога сака и како сака да искористува државни и национални ресурси. Иако постои закон со кој што точно се дефинира на кој начин се даваат концесии за експлоатација на рудното богатство на државата. Дополнително, како што и ќе биде, верувам, ќе бидат ангажирани најголем број од домашни компании како подизведувачи на самиот зафат. Па се поставува прашање како тоа, до пред неколку години, нашите еминентни фирми, како што е една од нив фирмата Гранит, беше во можност да гради илјадници километри инфраструктура на Блискиот исток и поседуваше таков капацитет, а денеска не е возможно такви домашни фирми да добиваат вакви тендери. Но факт е дека праксата покажува дека преку странските фирми многу е полесно да се исперат најголем дел од парите и потоа истите да бидат вратени назад во джебовите на политичарите и лобистите кои што всушност лобираат за ваквите проекти. Ова е еден невиден преседан и сметам дека час поскоро е потребно да се оди на избори, да се избере нова власт, да се формира специјално тело кое што ќе направи ревизија на самиот договор и сите последователни постапки по истиот и на крајот јавноста мора да ја види вистината. Вие не можете од мене како даночен обврзник на државата, ниту пак од никој ту еден граѓанин на Македонија да скриете каде, како и зошто ги трошите моите пари. Дополнително коридорот 8 има стратешко, геостратешко значење од аспект на нас како држава и членките држави членки на НАТО кои што се нашите партнери, бидејќи тој има за цел да поврзе, да го поврзе Јадранското и Јонското море со Црното море, што значи треба да помине коридор токму низ нашата држава, кој што е од меѓународен и стратешки интерес за нашите партнери. Што ме така, сметам дека многу легитимно е да се побара финансиска помош од нашите партнери, бидејќи на тој начин со градење на еден таков коридор ќе се обезбеди поголема мобилност на НАТО стратешките сили кои што многу полесно и побрзо ќе поминуваат низ овие простори и ќе одат од точка А на точка Б и така натаму, но факт е дека никој во нашата власт очигледно дека ниту е заинтересиран, ниту пак има елементарно минимално познавање од овие работи и нема храброст да постави едно такво прашање на нашите НАТО партнери на маса. Не му одговара, затоа не сака да праша. Па очигледно е дека целиот проект уште од самиот старт беше, да кажам, во еден жаргон исвиркан од страна на граѓаните и мислам дека истиот тој коридор, освен што истиот тој проект, освен што ќе исцрпи огромни средства финансиски од нашиот буџет, кои што веќе се
црпат, а ние се уште немаме изградено ни еден метар од тој коридор, на крајот тоа ќе биде една голема меѓународна афера, за жал која што ќе стави во непријатна состојба и многу еминентни фирми, но и многу поединци кои што се инволвирани и во политиката и во дипломатијата. И покрај тоа што Уставниот суд еднаш веќе има кажано дека предлог законот за работни односи е неуставен, Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска пред некој ден на една национална телевизија го повтори и потврди незиниот став дека предложениот изменет закон за работни односи кои измени се резултат на договорот со конзорциумот Бехтел и Енка. А да повториме кој закон пак предвидува 60 до 72 на часовно работно време е чист и дека е во рамките на уставот, рече таа. Дали ова влада со направените мали промени при повторното поднесување изигрува така речено втор и терпеа од прилеп? Како гледате на ваквата нејзина изјава и пред се колку е опасен по здравјето на работниците, особено во летниот период? Видите, тоа е елементарно кршење на граѓанските и работничките права и ваквиот закон апсолутно не е уставен. Секако, вие можете да ангажирате работници кои што ќе работат дополнителен број на часови со предходна нивна согласност. Но се поставува прашањето, и еве јас лично ви ја прашал министерката, која што е министерка за социјала, а далеко е министерка за труд, бидејќи таа ниту во еден момент, ниту пак оваа влада до сега во континуитет не се занимаваше со прашањата во делот на заштита на трудот и трудовите права на работниците, туку едноставно само научија да трансферираат социјални трансфери од буџетот, бидејќи тоа е најлесно, и да ги уплачаат на социјално загрозените групи во граѓаните и на тој начин да ја држат, да го држат социјалниот мир во државата. Трудот е нешто поинакво. Трудот треба предходно да се елаборира, да се образложи, да се направат сериозни анализи и истражување и да се тргне од самиот себе си. Министерката за труд треба да сработи 3 месеци во континуитет, так толков број на работни часови, активна работа, физичка работа и дури тогаш да види дали еден работник може да одговори на таквите барања кои што ќе ги наметне самиот закон и ќе даде такви можности на работодавачите за една ваква експлоатација. Инаку, во секој момент, според мене, секој работник има право да побара да биде ангажиран за дополнителен број на работни часови, каде што со посебен начин од страна на работодавачот ќе биде уредено тоа. Еве, земете го вие примерот во Австралија или во Америка. Вие ако работите прековремено, тоа ви се плаќа двојно. Јас имам искуство каде што сум работел на работно место преку американска компанија на Блискиот Исток со голем број на мои сограѓани, за една еминентна компанија каде што во континуитет работевме 84 работни часа неделно. Но сето тоа ни беше платено и тоа многу квалитетно. Некои од нас земавме месечна плата на 4 или 5 недели до 10 па и 12 илјади долари месечно. Што значи секој работник треба првенствено да биде добро финансиски стимулиран, доколку сакате да го исцрпувате до максимум. Во спротивно, ова е воведување на еден систем на модерно робство, според мене општо неприфатлив, но да се остави простор со законот, доколку работникот се согласува под услови дефинирани со законот како ќе се плаќа дополнително работното време, да може сам да се пријави да извршува работата, бидејќи на секој му е потребно пар. Господине Димитриевски,
Дали со новиот закон за работни односи всушност се отвара вратата парите кои се влеваат во државниот буџет од страна на домашните македонски даночни обврзници да заминат во џеповите на Бехтел и Енка, како и во џеповите на странските работници кои немаат ниту денар да внесат во државниот буџет, бидејќи барем за сега се гледа дека бројот на домашните фирми и вработени во овој проект ќе биде многу мал? Очигледно дека самиот договор остава еден голем простор за манипулација со тие огромни финансиски средства, кои што не само ние, туку и нашите внуци, според оваа темпо како се реализира и полни државниот буџет, ќе имаат обврска еден ден да ги враќаат и Македонија ќе трансформира од полуфинансиски зависна во целосно финансиски зависна држава. И ако имате еден општ тренд на разоружување на државата во моментов, бидејќи ние сме држава која што буквално целиот наш најголем воен капацитет и потенцијал во делот на оружјето го даде во својство на донација кон Украина, која што секако војна и агресијата таму јас директно ја осудувам, но сепак сметам дека не се водиме од националните и државни интереси во делот на општата стратегија за стабилна и самоодржлива држава, на еден начин се разоружуваме. Сега со овој договор дополнително финансиски ќе се презадолжиме или ќе банкротираме и во континуитет од тука на натаму Македонија ќе влегува во се поголеми и поголеми проблеми. Може би ќе се постави еден ден прашањето и за нејзината одржливост. И затоа сметам дека час поскоро е потребна целосна ревизија на ваквиот договор, каде што ќе даде увид на јавноста на самиот договор и дополнително ќе даде можност на експертите да ги разгледаат договорите и да дадат своје мислења и будување, па дури тога што и истиот договор да се имплементира. Значи, Бехтел и Енка е една еминентна, голема компанија која што е присутна и во светот и во регионот. Јас не можам за самата компанија да говорам ништо во делот на нејзината инволвираност во самата постапка, но видете, тие работат за пари, работат за профит. Овде е проблемот нарачателот, не е проблемот изведувачот, бидејќи изведувачот работи така и под услови како што ќе му каже нарачателот. Фактот дека нашиот најголем стратешки партнер, како што јас го велам, а и владата тоа го поддржува, Соединетите Американски држави, и нивниот амбасадор овде потенцира дека во Македонија има многу високо ниво на корупција и дека истите се разочарани од тоа ниво на корупција, а денеска сме сведоци дека нешто такво повторно се случува, се поставува прашањето, всушност, дали ние тоа сме искрени или пак дали истите наши стратешки партнери во овој момент го земале за сериозно да го разгледаат самиот договор и инволвираноста на двата или сите субјекти во самиот договор и потенцијалната можност за корупција. Но видете, времето ќе покаже се. Така, како гледате на изјавата на министерот за транспорт и врски Благој Бечварски, кој на националната телевизија Телма изјави дека таму било вистинското и правото место за да се отворат сите дискусии и прашања во однос на договорот со Бехтел и Енка, а со месеци наназад владата не сака да го даде договорот на увид на јавноста, барем на избраните пратеници во законодавниот дом, кои се избрани од народот за да може да ја запознат јавноста со се она, нели што стои во договорот. Зошто владата го крие договорот и од што се плаши? Зошто владата го крие договорот, истата треба да даде одговор на тоа прашање. Јас ви реков, мислам дека има огромен простор за корупција, затоа истиот договор се крие од очите на јавноста. Инаку, по однос на изјавата на министерот Бочварски, само ќе кажам една работа. Господинот Бочварски е и мој, и ваш, и министер на сите граѓани на државата. Тој треба да се однесува одговорно, бидејќи води ресорно министерство кое што е платено со парите на граѓаните. Тој не води приватна фирма која што е поседува, па може да се однесува како сака. Тој има одговорност кон тие кои што го избрале. Факт е дека им е јасно дека како актуелна политичка гарнитура
ја губат секојдневно поддршката од граѓаните во Македонија и на следните избори повеќе нема да ги видиме на тие позиции каде што се, и затоа е таквото однесување од нивна страна. Дај да видиме што можеме во моментот, додека сме на тие позиции, да ги искористиме позициите, а последиците кои што ќе ги оставиме зад нас, сушност воопшто не се битни за никој. Но како и да е, по завршување на мандатот на оваа влада ќе се водат постапки во кои што ќе се докаже одговорност на многу поединци кои што биле инволвирани во ваквите процеси. Зошто владата пред да го подпише договорот не ги направи потребните измени во законот, наместо сега тие измени да се прават со користење на европското знаменце? Колку е издржано владиното оправдување дека овие пет закони кои ги поднесува, а и ги поминаа со европско знаменце, било заради побаргу реализирање на проектот, односно побарза изградба на делниците од коридорите 8 и 10, да? Владата доби шамар едноставно од представниците на Европската Унија за злоупотреба на европското знаменце, односно носење на ваквите закони, но факт е дека овој коридор исто така има и значење за Европската Унија. Но видете, ако го следите трендот што се случува во регионот и пошироко, особено во послабо развиените држави како Македонија во регионот, ќе видите дека голем број на таквите европски коридори се токму финансирани со европски пари и со европски фондови. Да ја земеме една Србија како пример, мислам дека, не ми замерете ако е погрешан бројката, некаде 160 милиони евра доби Србија за изградба на еден железнички коридор од страна на Европската Унија. Зошто тогаш, доколку се работи за европски интерес, во овој коридор не учествува во финансирањето Европската Унија? Факт е дека некој сериозно манипулира и претходно некои поголеми структури на нашата власт седнале, направиле ваква анализа, и самиот факт дека му дадоа можност на господинот Груби да менаджира со самиот проект, остава уште поголеми простори за спекулација, но крајот ќе го каже своето. Инаку што се однесува до законот кој што беше донесен така како што беше донесен, само се потврдува една максима на моите професори од правниот факултет Јустиниан I од Скопје, дека законот сушност представува волја на владеачката структура која што е на власт. Тоа не е збир на правни норми, правила и форми со кои што се регулираат односите помеѓу субјектите. Но како и да е, видете, тие упорно ја туркаат оваа агенда, и факт е дека тоа минимално мнозинство кое што го поседуваат во парламентот веќе е при крај на заменување, и час поскоро ќе се заменат, а ќе дојдат многу поодговорни структури кои што ќе ги проверат сите овие работи и секако ќе водат Македонија многу постратешки да стане еден ден сериозна самоодржлива држава. Така. Доколку предлог законот за работни односи се најде повторно пред Уставниот суд, какви се вашите очекувања? Каква одлука ќе донеси? Па видете, според моето искуство со Уставниот суд, кој што во конкретен случај при разгледување на едни материјали поврзани со интересот на Општина Куманово, во два наврати донесе две различни одлуки, и на мојот последен разговор, каде што парави средба со председателот на судот како официјален представник на Општината, и за жал не ја добив, на елаборацијата дека судот веќе има создадено една пракса за една одлука, и добив одговор дека за председателката судската пракса не значи ништо, а професорите ме учеле во школа дека судската пракса е еден од основните извори на правото, нема да ме изненади ништо поврзано со Уставниот суд, бидејќи не само Уставниот суд како највисока судска инстанца во власта, туку и сите останати државни органи во најголем дел, кои што се водени од ваквите кадри какви што се, сушност носат политички, а не законски или пак уставни одлуки, но сето тоа еден ден може да се коригира и може да се повика на одговорност секој поединец кој што е злоупотребил својата положба. Покрај темата за коридорите 8 и 10Д, кои ја обтоваратуваат македонската јавност,
Тука се и уставните измени кои што сега се во процедура, се со цел да се вметнат бугарите во преамбулата на уставот. Во моментов мнозинството на македонскиот народ и македонските граѓани, кој процент се движи до 85%, се против промена на уставот со цел вметнување на бугарите во преамбулата. Опозицијата, но и стручната и научната фела исто така силно се спротиставуваат на вметнување на бугарите под бугарски диктат. Но така не мисли ненародната влада на ДУИ и СДСМ, односно на Ахмети и Ковачевски, заедно со нивните коалициони партнери продолжуваат со нивните небулозни тактики, формирајќи ја таа работна група која треба да ги припреми амандманите за уставните измени. Како гледате на оваа работна група? Имаат ли тие легитимитет да решаваат за судбината на Македонија и македонскиот народ? За ваквите прашања легитимитет да решава има единствено македонскиот народ преку своите легитимно избрани пратеници. Кога ќе кажам македонскиот народ, не велам граѓаните на Македонија, туку пред се мислам на македонците. Бидејќи ова е прашање од суштинско национално значење за македонскиот народ, кој што според својата генеза всушност ја создал оваа самостојна и независна Република Македонија. Доколку ние имавме можност да одлучуваме по однос на ваквите прашања во минатото, а на власт беа други политички субјекти, а не токму овие кои што се денеска, токму истите политички субјекти ќе имаа најголема критика кон таквите актуелни власти. За жал, улогите денеска се заменети и она што е лоша практика се обидуваат да го вметнат како едно одлично решение. Факт е дека Македонија стратешки цели кон НАТО и Европската Унија. За стратешкото членство во НАТО ние плативме со Преспанскиот договор и тоа беше всушност нужна понуда која што Македонија мораше да ја прифати за да стане членка на НАТО и да го реши проблемот на државата од аспект на воена и стратешка безбедност. По однос на членството во Европската Унија, ние оваа агенда ја слушаме повеќе од 20 години. И секојдневно добиваме нови барања кои што се испорачуваат не по наша вина, од страна на нашите соседи. Се поставува прашањето дали ваквото условување кое што со францускиот или европскиот предлог се трансформираше од билатерално во мултилатерално прашање кое што ние денеска го разговараме со Европската Унија, доколку биде решено нема да имаме слични вакви блокади и во иднина. Проблемот не е во Македонија. Македонија го има еден од најлибералните устави во регионот, па и пошироко. Кај нас во уставот се спомнати сите граѓани кои што живеат во Македонија без разлика на нивната национална припадност или национално потекло. Но првенствено тука е македонскиот народ како мнозинство во државата и останатите народи кои што се припадници на соседните и другите народи. Во мојата канцеларија јас имам 10 знаменца на 10 етнички заедници, вклучувајќи и бугарската заедница. Прагматично прашан, дали има простор за бугарските граѓани во уставот, секако дека има. Но се поставува друго прашање. Дали треба да постои репроцитет? Да, секако. Ако вие ги гледате македонците во Бугарија, кои што во континуитет повеќе од 70 години или по Ѓорѓи Димитров, па наамо, се негираат од страна на сталинистичките власти во Бугарија, па до ден денешен во демократска Бугарија, се поставува прашањето дали постои реципроцитет, секако дека не постои. Денеска сите македонци во Бугарија, особено во Пиринскиот крај, се евидентирани како бугари.
ниту пак имаат можност и право да се кажат дека се македонци. Да не зборувам за репресиите кои што генерации и генерации на луѓе ги доживувале таму. И знаете, при моето последно интервју на Бугарската национална телевизија, јас бев најповеќе изненаден од фактот дека всушност Бугарија се нема променето ниту еден милиметар од оној период од 80-тите и 90-тите години. Тогаш сум бил дете, но многу добро се сеќавам кога поминуваме граница со моите родители. Јас не зборувам за односите на македонскиот и бугарскиот народ. Ние сме блиски народи, треба да бидеме блиски, како што сме блиски и со српскиот народ, да се почитуваме, уважуваме заедно. Но првенствено, за да се донесе една одлука да и бугарскиот народ влезе во македонскиот устав, истиот народ, т.е. матичната држава или матичната држава на таа нација, треба да го признае македонскиот јазик, македонскиот идентитет, култура, посебност и историја во континуитет, а не да носат декларации на нивниот парламент, каде што цврсто ќе ги бетонираат нивните ставови, а всушност ние ќе седиме од страна и ќе наблюдуваме, ќе ги отвораме вратите за сите, а од друга страна, истите тие ќе не негираат во континуитет. Па тогаш се поставува прашањето, а зошто се бореа нашите преци во Втората светска војна, заедно со сите коалициони сили против фашизмот? Кој беше на страната на фашизмот, кој беше на страната на коалицијата на која што се бореше против фашизмот? До ден денеска немаме ниту едно официјално извинување од Софија за сите злосторства кои што беа сторени на овие простори. А од друга страна, имавме евидентни случаи на искривување на историјата, каде што истите поединци се обидува да ги представат како администратори, да ни ја бришат историјата. И на крајот се поставува едноставно прашање. Дали со подпишување на договорот за добрососедство и пријателство помеѓу Бугарија и Македонија, кој што повторно беше скриен од очите на јавноста, се подобрија односите помеѓу двете држави или се продлабочи раздорот? Факт е дека еден Желјо Желев и Киро Глигоров постигнаа едно ниво на соработка по кревање на завесата помеѓу двете држави на маса со взаемен разговор, а истиот, па дури граѓаните почнаа да се мешаат, да одат едни кај други, да другаруваат, се обновија родбинските врски и така натаму. А денеска сме сведоци, се подпише еден стратешки документ помеѓу двете држави, кој што нас не стави во подредена и фрустрирана состојба како народ. Никој нема право да го негира ниту мојот јазик, ниту мојот идентитет, ниту мојата, ниту вашата култура и историја. Ние имаме засебна историја, тие си имаат своја, ние си имаме наша историја. Нашата историја ја пишувале нашите предци како македонци, а нивната историја си ја пишувале нивните предци. Не сакам да навлегувам во историски дискусии, ќе се вратам повторно на прашањето, дали постои можност за измена на уставот? Да, но во оној момент кога ќе имаме реципроцитет од друга страна. Јас излегов во јавноста со две решенија. Едното решение е Бугарското собрание да донесе една декларација каде што ќе го потврди македонскиот јазик, култура, идентитет, историја во континуитет. И знам дека тоа е една тешка одлука, бидејќи бугарската политика всушност во јавноста се креира и се собираат крупни политички поени на политичкиот простор таму токму на македонското прашање. И втора, една таква декларација, доколку не е можно да дојде од Софија, да дојде од Брисел на нивен висок орган, дали тоа ќе биде Европски парламент, комисијата и така натаму. Зашто македонецот, со што македонецот ќе се убеди дека еден ден кога ќе признае граѓани на Република Македонија дека по својот етнички состав се бугари, истиот нема да биде негиран од собствените граѓани во државата? Ваквата
одлука, доколку биде донесена за промена на уставот, нема да биде правична кон сите граѓани на државата. Или тоа нема да биде правична кон конститутивниот народ, македонскиот народ на македонската држава. Зошто? Затоа што ќе биде донесен со крената рака од страна на представници во парламентот на други етнички заедници, каде што мнозинството македонци ќе бидат против. Во тој момент, по знак прашање, ќе биде доведена и употребата на бадентерот, затоа што на истиот тој бадентер и бадентерово правило ние се повикуваме во континуитет кога се носат одлуки во парламентот или пак на локално ниво, на локалните совети, кои што се од обшт интерес за сите со цел да се заштитат правата на помалите етнички заедници. Сега кој во овој случај би го заштитил правото на најголемата етничка, т.е. најголемиот народ во државата, македонскиот народ? Тоа ќе создаде дополнителна фрустрација во македонскиот народ и за жал ќе креира уште поголемо ниво на евроскептицизам кај нас истите, што е недозволено, бидејќи во моментов, и во минатото, и во моментов, единствената стратешка цел на државата било членство во евроатлантските интеграции и ништо повеќе. Ние припаѓаме таму, бидејќи сме составен дел на Европа, ние сме родени во Европа, Македонија се наоѓа во Европа, не на Западен Балкан, како што многумина сакаат да не прикажат, бидејќи со тој феномен кој што е измислен, се поставува прашањето дали тоа Западен Балкан е една група на народи кои што се непослушни, селектирани вон од страна на самата Европска Унија како група која што во секој момент може да создаде или генерира некој проблем. Ние сме југоисточна Европа, тука сме родени, како европејци еден ден ќе станеме европејци, но при тоа нема да дозволиме да се подгази нашиот национален и државен интерес по однос на националната припадност на некој воиднина му дозволиме да не загрозува. Бидејќи доколку се впуштиме во еден таков процес, тогаш ќе се негираме самите себе си. Оваа власт која што владее со државата, во многу случаи покажа дека под знакот европски, евроинтегративни процеси, всушност се гриши единствено за собствените фотели кои што ги има узурпирано и част поскоро треба да се замене за да бидат разрешени повторно ваквите дилеми на маса во еден демократски, пријателски разговор со соседна Бугарија, бидејќи овој проблем е еднострано наметнат од нивна страна и Европската Унија ќе мора да изнајде механизам и начин како ваквите феномени да ги превенира, бидејќи истите, ако се јавиле денеска во Македонија, утре ќе се јават при евроинтеграциите на Србија, дополнително при евроинтеграциите на Босна и Херцеговина. А што да зборувам за едно Косово, кое што е уште по-комплицирана состојба. Така да Европската Унија ќе мора да изнајде начин да ги контролира ваквите феномени и да менува одредени правила доколку сака на вистина, искрено да ја види еден ден Европа во вистинска смисла на зборот обединет. Во спротивно, ние ниту сме исчезнале 5 века, ниту пак ќе исчезнеме како народ во иднина, но нема да дозволам од оваа позиција, ниту јас, а верувам и најголем број на граѓани, да се подгазиме самите себе си и да се негираме или да пак долеваме дополнителна енергија и даваме дополнителна можност на останатите да постигнат ниво и да покажат и докажат дека македонецот не е македонец, туку е българин, како што милуваат да кажат. Благодарам. Токму тоа, а доколку ова влада која што сега го носи епитетот ненародна, ако си го сакаше и љубеше својот народ и својата земја Македонија, Европската Унија малку и поинаку ќе се понашаше. Инаку, веќе премиерот, задолжен за европски прашања Бојан Маричич, причината за вака високиот процент на противење го гледал во сеењето на страв кон граѓаните од страна на опозицијата пред се на ВМРО-ДПМНЕ, со тоа дека и на левица се разбира, со тоа дека нам ќе ни се одземел идентитетот, дека ќе има некаква бугаризација, дека јазикот ќе ни биде одземен и дека со ова се прави кој знае што. Во право ли се македонскиот народ и македонските граѓани
да стравува дека сето тоа ќе ни се случи доколку се вметнат бугарите во преамбулата и покрај тоа што Маричич вели дека тоа нема да се случи. И верувате ли на оваа ненародна влада кога не убедува дека ништо од тоа нема да се случи? Кој е вашиот став околу уставните измени, а кои измени постанаа дел од преговорачката рамка, но и главна кочница која треба да се откочи ако сака Македонија да ги започне преговорите за членство во Европската Унија? Треба ли да се вметнат бугарите во преамбулата? Вие малку кажавте тука, меѓу редови, но може повторно да се навратите на тоа доколку сакате. Значи, јас ја немам слушнато изјавата на господинот Маричич, но доколку е така, само ќе кажам дека првенствено тоа е сејање ветар и магла и замајување на јавноста во делот на тоа дека било кој од опозицијата може да врши притисок, тортура или, како што кажавте, дополнително да го загрозува народот и да го плаши, бидејќи единствено механизмот за такво нешто го има државата, т.е. актуелната власт. И таквото постапување од нивна страна е веќе потврдено и докажано во континуитет во целиот период како владее оваа власт. Особено ние во Куманово тоа го почувствуваме на последните локални избори, каде што најгрубо беше злоупотребен целиот државен апарат на чело со партизираните полициски структури, час и чест на професионалците во системот, но партизираните полициски структури, тргнувајќи од личното обезбедување на Министерот за внатрешни работи, па до голем број на вработени во Министерство за внатрешни работи, кои што токму користеа такви методи. И мислам дека е абсолютно некоректно од страна на господинот Маричич да се покажува со прст на друг, туку прсто треба да се сврти кон своите. Како што своје времено јас тоа го сторив, бидејќи не можев да ја трпам неправдата со која што секојдневно се соочува. Реков за бугарското прашање, јас немам против бугарите да влезат во уставот заедно со сите останати граѓани кои што по својата оригиналност припаѓаат на други народи. Но при тоа мора да постои соодветен реципроцитет. Вие не смеете да дозволите ниту во еден момент како власт да внесете во уставот народ кој што вас директно ве негира, затоа што во иднина ќе добиете други негации од собствениот народ внатре. И тоа е целта. Видете, идејата за бугаризација на Македонија до ден денеска, за жал, живее во соседна Софија. И ние тоа мора да им го објасниме на нашите бугарски пријатели, дека треба да се откажат од таквите идеи и да се соочат со реалноста дека македонецот е македонец и од македонец ниту бугарин, ниту србин, ниту грк, ниту албанец не бил. Но како и да е, како што реков, оваа власт ќе си замине, ќе дојдат поодговорни луѓе кои што нема да вршат притисок, со употреба на високи дипломатски средства ќе постигнеме цел. Господине Димитриевски, дали власта преку формирањето на така наречениот Европски фронт, кој за многумина е антидржавен, го отвара патот за редефинирање на Македонија? Видете, Македонија низ историјата е редефинирана голем број на пати. Да тргнеме од последната редефиниција во Букурешт. Но како и да е, ние сме како пир. Се уште сме тука. Македонците постоеле и македонците ќе постојат. Она што е многу поопасно во моментов е да дозволиме да се само поништиме. За жал, одредени структури во државата со своите постапки веќе покажаа дека работат на еден таков процес и ние всушност треба самите внатре да се справиме. Токму поради тоа велам дека во рамки на моето понатамошно политичко действување единствената цел ќе биде да го обединам граѓанинот, да ги обединам граѓаните, првенствено да ги обединам македонците помеѓу себе, а дополнително и сите етнички заедници да ги ставам на подеднакво ниво, на ниво на взаемно почитување, така како што тоа го практикуваме во Кумано.
да се почитуваме, да се поддржуваме и да градиме една заедничка држава, во која што нема да бидеме заложници на проценти, туку ќе бидеме заложници на квалитетот во однос на квантитетот, кој што доаѓа од политичките субјекти. Така, очигледно е дека во последниве неколку години исчезна взаемното разбирање власт-опозиција кога се работи за националните интереси. Најочигледни примери се подпишувањето на договорот со Нивици, понатаму меѓусебниот договор за добрососедство со Бугарија, францускиот предлог, водењето на постапката за уставни измени, договорот за коридорите 8 и 10Д, и да не ги набројувам, има уште неколку. Зошто е тоа така? Зошто власта ја игнорираше опозицијата за сите овие работи, а сега ја бара нивната конструктивност? Па видете, ако тргнете да ги набројувате, сите можни коруптивни елементи во државата, мислам дека ќе потрошиме целата емисија. Оваа власт имаше толку скандали, толку преседани и толку многу корупција, која што ги надминува сите претходни власти до сега. Јас мислев и бев убеден дека власта на Груевски беше една режимска власт, која што правеше вакви преседани и создаваше приватна држава. Но ова денеска е истата таа власт на квадрат, која што многу посифистирано работи на ваквите агенди. И сметам дека еден ден ќе се пишува бела книга за сето тоа ништо помина Македонија. Може би ќе влеземе и во светската книжевност со истата да бидеме проучувани и изучувани како тоа се уништува една млада, нова и кревка држава. Но истите тие кои што го праве ова во континуитет последните 30 години заборавили на еден факт и податок. Дека во Македонија се родија вистинските македонци. Оние кои што се раѓаат од 90-та наам. И тие си ја сакаат Македонија. Тоа се нашите деца, нашите внуци. Тие не живеат со идејата дека биле југословени и станале македонци. Се родиле како македонци и тоа никој не може да им го земе. И ваквите елити ќе се соочат со вакви генерации кои што надоаѓаат. Нашата обврска како средни генерации да им создадеме услови на тие нови генерации за да можат еден ден оваа држава да ја трансформираат во многу просперитетно место за живење, бидејќи Македонија има капацитет. Првенствено треба да ги консолидираме нашите рудни богатства, да провериме кој тоа ги експлоатира и на каков начин. Колку пари излегуваат од државата по тој основ? Кои се нашите капацитети да сами произведеме доволно храна за да се прехраниме? Господ ни дал прекрасна територија, ни дал сонце, да произведеме дополнителна количина на енергија која што ја користиме и за собствени потреби, но и ќе ја извезуваме. И сето тоа што е репроматериал да го трансформираме во полупроизвод, а полупроизводот да го трансформираме во производ и да го продадеме во светот. А пазарот е преголем. Македонското име кое што е големо, за жал до денеска, не е искористено. И ако се вратам на зборовите на Блаже Коновски, името ни е преголемо, ќе сакаат да ни го земат, кој да ви го зема, никој не може ниту од глава, ниту од срце да ви го земе, бидејќи тоа се раѓа со вас. Так. И сметам дека многу грешки беа направени по однос на сите овие постапки до сега, но Македонија издржала и ќе издржи и ова, и верувам дека час поскоро од моментот кога ќе се промени власта, ќе дојде една организирана група на луѓе, која што ќе има познавање на сите, во сите области и ќе преземе одговорност за понатамошно одговорно менаджирање на државата. Господин Димитриевски, како стоат работите со најавата за формирање на новото движење со намера да прерасне во политичка партија? Тоа го зборувавме уште на првото ваше гостување дека сте во намера тоа да го правите. И имате ли зацртано идеологијата по која ќе се владее тоа здружение или пак политичка партија? Колку се вистините гласините дека во тоа здружение ќе бидат
и Бранко Црвенковски, но и Никола Димитров со неговиот институт, кој што тој го најави пред две недели. Имате ли блиски контакти со нив и дали водите некакви разговори и преговори за да формирате некаков фронт? Инаку, каква политика ќе водите, со кого ќе сте подготвени за соработка и кога имате намера да ја направите првата промоција? Ние сме во фаза на формирање на, на здруженија во различни градови. Во моментот вкупно 8 градови имаат граѓански здруженија кои што се регистрираат како невладени организации, кои имаат единствена цел да ги подобрат состојбите во државата, да бидат обштествено одговорни и да се посветат во следниот период за подобрување на нештата во Македонија. Целта е некаде во септември да се формира Сдруженијето во Скопје, а подоцна во месецот октомври да се формира политичкиот субјект или граѓанското движење на ниво на цела држава, кое што ќе ги обедини сите овие здруженија во државата и ќе ги повика сите граѓани без разлика на својата политичка, верска, етничка припадност да се приклучат кон тоа движење кое што би било единствен спас за Македонија. Бидејќи ние предходно ги видовме сите субјекти на кој начин и каков начин менаджира. Може би некој ќе го постави прашањето зошто тоа да ви веруваме вам, а не на останатите. Јас знам дека граѓаните ги доживуваат политичарите во Македонија, дека користат премногу празни зборови или празни ветувања. Но јас ќе кажам дека ние имаме програми и ги реализираме истите програми. За таквата реализација доказ е моето Куманово. Куманово, од една од најзадолжените општини во државата, или трета најзадолжена општина, која што беше финансиски блокирана во период од 8 години, денеска е една од финансиски најдобро стоечките општини во државата. Куманово е единствената општина во државата која што обезбеди во најтешката економска криза и енергетска криза во државата бесплатен јавен превоз за сите нејзини граѓани. 26 линии во континуитет превезуваат граѓани колку пати сакаат и каде сакаат во кој било дел на градот. Дополнителна помош е таа мерка за стопанството, а да не зборувам за голем број реализирани инфраструктурни проекти, иако секојдневно се соочуваме со секојдневна обструкција од страна на надлежните државни органи. Еве, ќе ви кажам последниот пример. Вчера на крајот на работното време ми дојде ексклузивно за вашата емисија известување од ресорното Министерство за труд и социјална политика дека доколку во рок од еден ден не ја изберам актуелната директорка на детска градинка на која што овој ќе биде пети последователен мандат, ќе ми бидат одземени ингеренциите во понеделник. И ме приморуваат да спроведам една постапка која што е спротивна на законот, бидејќи истата таа директорка не исполнува согласно статутот на таа институција услови да биде повторно кандидат за директор. Но тоа е власта. Користи такви методи. Едноставно, и ако се пожалите, ќе се соочите со една корумпирана судска власт, второстепеност веќе и да нема, и доколку има секогаш на одлуката стои партиски предзнак, се носи одлуката врз база на тоа што ќе каже партијата, а не тоа што велат прописите и пишаните акти, законите, но како и да е, ние имаме обврска да го промениме тоа. Затоа верувам дека на нас граѓаните ќе ни веруваат и ќе ни се приклучат. Ние граѓаните во Куманово на избори не ги делевме по ниту еден основ. И затоа добивме подршка уште во првиот изборен круг од сите граѓани на Куманово, како што популарно кумановчани велат, ве гласаа и СДСМ-овци и ВМРО-овци, ве гласаа и од српската, и од ромската, и од албанската етничка заедница,
и ние во првиот изборен круг успеаме да ги победиме сите актуелни политички субјекти. Го победивме и СДСМ, и ВМРО-ДПМН, го победивме и кандидатот на ЛДП, добивме подршка од граѓаните, го победивме и кандидатот и на Алијанса на Албанци и на Алтернатива, и буквално граѓаните застанаа за овој концепт. Ние имаме обврска денеска кон тие граѓани. Зошто ако тој проект не, ако тој проект функционира успешно во Куманово, да не функционира успешно и во државата? До кога ние како народ ќе се делиме на ваши и наши? Ќе се делиме на патриоти и предавници и ќе се дели Македонецот во своето национално ткиво? Нам ни е повеќе од потребен еден национален консензус, без разлика кој да владее со политичките субјекти, дефинирање на националните црвени линии на македонскиот народ. Говоревме кои што ќе гарантираат во претходните прашања, ако немате ништо против, задржете се на прашањето и оти времето не тепа малку, одговорите значи... уште на колку се вестините гласините дека Бранко Црвенковски и Никола Димитров ќе биделе со вас. И со кого имате намера за да се работувате? Јас се извинувам што сум премногу долг, но таков ми е начинот на изразување и сметав дека ќе имаме поголем простор со оглед дека чекав повеќе од еден час да се вклучам во емисијата, но не е проблем, секако ќе ви дадам одговори на тоа прашање. Значи, тоа се само спекулации во јавноста. Јас по многу наврати реков, да, јас сум имал видување и со господинот Димитров, кога бев на една од емисиите на Канал 5, поразговаравме, и со господинот Црвенковски по изборите, но јас на оваа тема со истите немам разговаран. Нашето движење ќе го водат нови луѓе. Луѓе кои што во политиката имаат многу малку до сега дадено, или пак воопшто не биле инволвирани во политика. Но секако во нашето движење вратите се отворени за сите. И за поранешни членови и актуелни членови на СДСМ и поранешни и актуелни членови на ВМРО. За сите кои што немаат направено штета на Македонија. Така. Дали тоа значи дека нема да соработувате со Ковачевски и со СДСМ, бидејќи тие има направено штета и со Заев, и кој од овие двајца има повеќе злодела направено? Многу ми не направија зло на Македонија во нашите последни 30 години. Не само овие двајца кои што ги спомнавте. Секој од оние кои што има направено одредено добро, има направено и уште толку повеќе и зло. Бидејќи доколку сите правеа добро, денеска Македонија ќе беше една од најразвиените држави во регионот. Ние 96-та година од поранешните ЕКСЈУ републики бевме на второ место веднаш по Словенија. Денеска сме последни во таа гранка. Дури едно Косово, за жал, мора да констатирам дека секојдневно не прескокнува. Значи, простор за соработка, како што реков, има, но првенствено ние ќе соработуваме со граѓаните на Македонија и со нив ќе освоиме власта. Така, околу соработката, во изминативе 3 години, вие сте еден од редките политичари, ако не и единствен политичар, кој не зборува многу против опозицијата, поточно против ВМРО-ДПМН. За волја на вистината, ниту пак имаме слушнато дека од ВМРО-ДПМН имаат нешто лошо кажано за вашиот однос и владење со Обштината Куманово. Колка ви се шансите на следниве парламентарни избори за една соработка во вид на коалиција, ако не пред изборна, барем постизборна, бидејќи од ова што досега го слушаме, од вас имате заеднички именител, а тоа пред се е националниот интерес на Македонија, македонскиот народ и македонските граѓани. Мислам дека првенствено политички е некоректно да ја критикувате опозицијата. Тоа беше пракса во Македонија периодот 2008-2016. Тоа го практикуваше господинот Груевски. Ставаше билборди под државата, каде што во континуитет изнесуваше критики кон тогашната опозиција. Поучен од таквите лоши пракси, никогаш самиот на себе си нема да си дозволам во политиката да ја критикувам опозицијата, освен да упатам конструктивна критика, ако е тоа потребно. Во моментов
денеска актуелната власт е власта на ДУИ и за жал мора да кажам, нивниот привезок во власта, онаа што остана од приватизираниот социјалдемократски сојуз. И сметам дека оваа власт час поскоро треба да се замени и ние ќе дадеме огромен допринос во тоа. Каква ќе биде соработката и со кои политички субјекти ќе соработуваме во иднина, тоа ќе го видиме по изборите. Јас сметам дека голем број на политички субјекти ќе сакаат да соработуваат со нашето ново формирано движење, бидејќи токму тоа движење ќе биде решението за Македонија и за граѓаните на Македонија и за македонскиот народ, кое што ќе извојува голема убедлива победа на следните парламентарни избори, а нашата идеологија и идеолошките определби на таквото сдружение ќе бидат на крушевските и асномските корени. Господине Димитриевски, од она што гледаме во последните 5 до 6 години, каде се оди погрешно на штета на Македонија, кој е вашиот став? Дали Македонија е дефинитивно заробена држава на поединци или поточно приватна држава на сегашната владина клика, која очигледно си поигрува со човечките судбини? Кон каде ја движат државата? Према вас, кој е клучот за излез од овие бездна во која втурна Македонија овие од оваа ненародна влада, во која СДСМ е малцински коалиционен партнер, а која влада е управувана од ДУИ, која пак успеа во нивниот скут да ги седне и другите албански политички партии? Факт е дека носителите на највисоките функции, јас не говорам за членството на партијата. Во сите партии има одлични луѓе, одлични членови, голем број на мои партиски другари, бидејќи јас пораснав до СДСМ. И точно ја знам сршта и суштината на овој политички субјект. Знам голем број на луѓе во таа партија, кои што се чесни, достоинствени луѓе, партиски активисти и членови, кои што за жал во моментов членуваат во приватизирана партија, која што функционира како акционерско друштво, а не демократски политички субјект. Но да се навратам наназад. Партизацијата на Македонија и лошите практики се применуваат уште од 98 година. Во континуитет тргна поделбата по партиска основа. Ако до 98 година се спроведуваше одреден мерит систем и се бркаше некоја врска по знаници за да се влезе на една, друга или трета позиција, од 98 година почна партизацијата на државата. Интензивно истата партизација на држава во периодот 2008-2016 создаде еден нов феномен кој што се вика налик на приватна држава. Како? Преку поседување на стопанските субјекти од страна на политичките елити ќе се поседува работникот и ќе се контролира. И тоа темпо, за жал, до ден денеска продолжува на многу по-софистициран начин. Јас сум повеќе од убеден дека голем број на граѓани кои што поседуваат микро, мали и средни бизниси, сакајќи да го заштитат собствениот честно стекнат капитал, на следните парламентарни избори ќе се одважат и ќе се приклучат на ваквите идеи кои што ние ќе ги понудиме со единствена цел да создадеме постабилно и побезбедно место за живење кое што ќе дава еднакви можности на сите без разлика дали вие членувате или не членувате во политички субјект. Тоа како што денеска во Куманово се практикува. Денеска во Куманово се вработуваат сите оние кадри за кои што постои простор да бидат вработени. И никој во ниту еден момент не им бара да имаат и поседуваат партиска книжка. Онаа што по мене е повеќе од евидентно во овој момент во државата е дека овие членови на владата, носителите на највисоките функции, со час и чест на поединци кои што одговорно си ги вршат своите надлежности, се аздисани од власт. Зошто аздисани од власт? Затоа што сметаат дека ќе владаат до бесконечно. Видете го однесувањето на политичкиот субјект ДУИ и неговите репрезенти.
Значи, ние ги плаќаме, тие си играат фудбал во кабинети. Ние издвојуваме средства од буџетот, али Ахмети си пее во државен кабинет. Си составија паралелна влада во едно ново министерство, каде што сите вработувања им се по етнички клуч. Никој не смее ни да ги праша. 23 години владеат инокосно во државата, од скандал во скандал, од корупција во корупција, ниту еден поединец кој што е член на овој политички субјект до сега нема одговарен. Ако има случај на луѓе од ВМРО или од СДСМ, за дуи тоа е мисловна имека. Зошто тоа се случува? Затоа што многу вешто манипулираат со електоратот, во парламентот влегоа, ако се сеќавате, 2001 со пушка, ја запоседнаа законодавната власт, до ден денеска се таму, преку законодавната власт ја запоседнаа извршната власт, во континуитет 20 години управуваат со одредени министерства, а денеска сме сведоци како ја запоседнуваат од ден во ден и судската независна власт во државата и обвинителството. Јас не се борев во парламентот, синот на Талат Џафери, преку ред да се вработува во судот или во обвинителство. Јас се борев во парламентот на 27 април, кој што го споменавте во вашата емисија, бидејќи верував во концептот едно општество за сите. Верував дека до 2017 во Македонија немаше демократија. Верував дека режимот кој што во тој момент владееше, користеше репресивни средства и не даваше еднакви можности на сите. Но за жал, мојата борба нема правда, нема мир и едно општество за сите, овие кои што потоа ги ставивме на позиции и го трансформираа во едно општество за нив самите. Во собранието пред два дена заврши дебатата за законите кои што оваа ненародна влада ги предложи со европско знаменце, а поврзани со договорите со Бехтел и НК. Како што се и очекуваше, сношти пратениците од парламентарното мнозинство, без да го видат договорот, наслепо ги изгласаа сите пет закони во пакет. Какви се вашите очекувања? Дали председателот ќе ги подпише овие предлог закони и дали ќе ја прескочат последната бариера, а тоа е службениот вестник? Би бил пресречен доколку председателот Пендаревски барем при крајот на својот мандат повлече еден вистински потез со кој што ќе го охрабри собствениот народ и не ги подпише ваквите закони, но за жал сметам дека такво нешто нема да се случи. Со оглед на неговите променливи станови во континуитет, ако се навратам на францускиот или европскиот предлог, каде што првично при првата посета на нашиот премиер Ковачевски во Брисел му испрати пораки од Скопје да биде храбар, одважен и да удри на маса, подоцна ги повлече ставовите и рече дека и самиот учествувал во изготвување на едно такво решение. Таквата променливост на ставови од негова страна не ми остава простор да размислувам дека истиот може да направи еден ваков, би го нарекол, феномен и да не ги подпише законите, но еве пред него се решенијата ќе видиме. Инаку објавата во службениот вестник по подпишување согласно законот на актите од страна на председателот на собрание и председателот на државата е се обврзувачки нешто. Председателката на работната група за уставните амандмани потребни за промена на уставот, а со цел вметнување на бугарите во преамбулата, обелодени дека тие вчера ја завршиле нивната работа и го стопмиле предлогот кој треба да и го пратат на владата за таа потоа да го достави до собранието. Маргарета Цаца Николовска кажа дека тие предложиле да се промени уставот во делот на преамбулата, додавајќи дека после бошначкиот народ да се стави запирка и да се додадат уште други 6 народи, а не само бугарскиот.
Потребно ли беше да се крева олку голема фама и да се плаќаат хонорари, ако ова е точно што го изјави Николовска, дека се договориле само да се стави запирка и да се наброја другите народи? Колку треба да ја веруваме на ваквата изјава? Се крие ли од јавноста вистинската формулација, особено ако се земе во предвид информацијата дека вчера се дебатирало и за бинационализација на Македонија? И што е тоа што се крие? И секако, какви се вашите очекувања, без разлика на тоа дали оваа формулација е ваква како што е на авија или е сосема друга, ќе успеат ли да ги протуркаат овие уставни измени, имајќи предвид дека ВМРО-ДПМН стои цврсто на ставот дека во овој мандат нема да има промена на уставот, не особено под притисок и уцена од соседна Бугарија, а и процентот на македонскиот народ, како што рековме, и македонските граѓани кои не одобруваат промена на уставот е многу висок. Зошто власта упорно удира со глава во бетонски зид? Видете, постои едно правило кое што вели, ако сакате да не ја завршите работата, ќе формирате комисија. Во овој случај тоа старо правило, кое што доаѓа од граѓаните според нивното предходно искуство, е нарушено. Оваа комисија е формирана со цел да се заврши или омекне работата на власта која што тргнала во една насока, која што се однародила од собствените граѓани и спротивно на нивната волја, влегува во еден процес кој што се вика промена на уставот. Македонија имаме посредничка демократија. Ние сме парламентарна република, која што е представувана преку државни представници, народни представници, пратеници во парламентот. Сум бил пратеник и ќе кажам од собствено искуство, при носење на секоја одлука, првенствено сум водел сметка дали со тоа се согласуваат моите граѓани или мојот електорат. Па затоа се и тие отворени денови на пратениците со граѓаните. Барем пратениците тоа не го гледаат. Зарем тој висок измерен негативен набој кој што доаѓа од граѓаните по однос на оваа прашање не го гледаат. Но фактот е дека политиката овде е пресудна и мешањето секако на меѓународниот фактор и директен притисок, кој што дефинитивно еден ден ќе не доведе до ревидирање на одредени стратешки односи со одредени наши партнери, бидејќи сметам дека веќе навлегуваме во дел на мешање во внатрешни прашања на државата. Едно е да сугерирате, друго е да барате, трето е да наредувате или очекувате да биде испорачан. Мислам дека Македонија е суверена држава и како таква и треба да биде третирана. Доколку сметаат дека треба да бидеме протекторат, тогаш нека платат. Тогаш протекторатот се финансира од страна на тие што го протекторираат. Во спротивно, оваа идеја за мултиетничко општество, кое што сите ние се залагаме да се имплементира во вистинска смисла на зборот, да Македонија биде место за живеење за сите, ќе биде доведена под знак прашање, а бинационалноста, која што се потенцира од страна на опозицијата, која што всушност е невозможна, бидејќи во оваа држава живеат многу повеќе граѓани и од македонците, и дополнително од албанците, мисле на голем број на други етнички заедници, нема да биде вистински представено. Но факт е дека во овој момент Македонија од страна на одредени политички субјекти, особено политичките субјекти кои што доаѓаат од албанскиот етнички блок, се третира како бинационална или биетничка држава. Јас како македонец го прифаќам фактот дека Македонија е држава на македонскиот народ и деловите од албанскиот, турскиот, српскиот, ромскиот, влашкиот, бошњачкиот и сите останати народи кои што се наведени во Уставот. Воопшто не ми пречи еден ден да бидат спомнати тука и сите овие други народи за кои што расправала комисијата.
но првенствено предходно, а изворните држави на тие делови од народи треба да ја признаат Македонија и македонскиот народ во целост. Во спротивно, ќе бидеме доведени под знак прашање, оваа прашање да го отвараме во континуитет. Инаку, ние де факто, според убедувањата на одредени политички субјекти и функционираме како биетничка држава, а тоа не би требало, ниту пак смее да се дозволи да биде главниот наратив кој што тие го пропагират. Ако ги видите зборовите на обречањата на сите митинзи од страна на субјектите со албанска провиненција, вие ќе видите дека единствено обраќањата се со етнички чист наратив, што е недозволено. Како тоа ние тогаш зборуваме за градење на мултиетничко општество? Многу пати милуваат да кажат мултиетничка држава. Па видете, тоа е феномен кој што не постои. Во теоријата на држава и правото, тоа што јас сум го учел кај моите професори по теорија на држава и право во Елджиев и Мицајков, значи постојат два типа на држави. Едните се прости, другите се сложени. Простите се републики и монархии, сложените се федерации и конфедерации. Каков е тој феномен на мултиетничка држава? Тие аналитичари силни кои што сушност го наметна овој термин, кој што е феномен во јавноста, пред се мислат веројатно на мултиетничкиот карактер на државата, кој што се изјаснува преку креирање на мултиетничко општество. А тоа значи заштита на етничките права, нивната посебност, културните можности и етничките можности на етничките заедници. Во овој момент ние доаѓаме до заклучок дека единствениот, но македонскиот народ и дел од албанскиот народ во Македонија ги уживаат тие права. А каде се останатите? Каде се србите? Каде се ромите? Каде се бошњаците? И сметам дека на некого оваа му одговара за задоволување на одредени сулуди идеи, како што слушнаме минатиот пат на песната за Евровизија, каде што представничката од Косово јасно кажа дека Косово и Албанија се брат и сестра, а голема Албанија е нивната мајка. И при тоа никој од меѓународната заедница не го осуди тоа. Е што треба да се правиме слепи при очи во собствената држава? Значи, тоа треба да биде осудено. Таквите појави да бидат осудени. Не само што беше културен настан, туку беше и злоупотребен истиот во политички цели, кој што подгрева или задгрева некои сулуди идеи, кои што не му мислат добро ниту на регионот, ниту по широко. Македонија е држава која што треба да биде фактор за слабилност во регионот, а не да биде повторно јаболка на растр. Ке мора да побрзаме. Господине Димитриевски, како гледате на изјавата на американскиот сенатор Крис Мерфи, кој за време на посетата на Македонија рече дека ако не се случат уставни измени, тоа ќе влијае врз односите со САД? Значи, јас ја разбирам изјавата на господинот Мерфи. Тој доаѓа од Соединетите Американски држави, нам држава стратешки партнер, единствена држава со која што имаме подпишано стратешки договор, но сепак господинот Мерфи ги застапува ставовите и интересите на собствената држава. Нашите интереси се нешто друго и треба да се возат врз база на политички консензус на нашата политичка елита, која што ги застапува нашите национални интереси. И затоа сметам и на предходното прашање да кажам дека е потребен диалог помеѓу власта и опозицијата, потребен е диалог помеѓу политичките субјекти и помеѓу сите. Мора да се надминат личните антагонизми и недоразбирања и да се разговара по ваквите државни прашања, бидејќи се носат стратешки одлуки битни за државата. Инаку Македонија поминала низ многу притисоци и верувам дека и оваа ќе го надмине. Господине Димитриевски, на самиот крај, јас повторно ќе ме навратам на парламентарните избори, кои
кога тогаш ќе мора да се случат. Било тоа да е за 3 до 4 месеци или за година, а дена и нешто повеќе. Доколку на тие парламентарни избори да предпоставиме, било тоа да се редовни или пак парламентарни, освоите некое пратеничко место, не велам колку, и бидете дел од законодавниот дом. И доколку на сегашнава ненародна влада после тие избори и фалат онолку пратеници колку што вие ќе усвоите, ќе седнете ли во скутот на вашата поранешна матична партија СДСМ за да ја обезбедите доволен број на гласови да го распродадат она што е останато од Македонија? Па мислам дека при поставување на прашањата вакви зборови, седнување во скути, така на натаму се малку недолично, но еве ќе одговорам во ваш жаргон. Ниту имаме седнато, ниту пак некогаш сме седнале во нечи скут. Јас со мојата политичка, со раководството на мојата политичка партија, расчистив во моменти кога таа беше абсолютна власт и на локално и на централно ниво. И верувајте ми, воопшто ниту мене, ниту на мојот тим, ниту луѓето кои што сработува со мене, не ни беше лесно и до ден денеска не ни е лесно. Се соочуваме со огромни обструкции и до ден денеска се соочуваме со тоа. Но, од друга страна, јас сум повеќе од сигурен дека нашето граѓанско движење нема да освои, како што рековте, неколку пратенички места. Ние ќе победиме на следните парламентарни избори и ќе бидеме носечкиот фактор кој што ќе ја формира следната влада во државата, која што ќе овозможи оваа држава да тргне напред, а при тоа да не се погази ниту еден национален, државен или пак стратешки интерес. Како ќе го направиме тоа? Ќе го кажеме и ќе го сообщиме во нашата програма, која што ќе почнеме да ја представуваме пред граѓаните вече на почетокот на 24-та година. Кога реков неколку пратеници, не мислев само на едноцифрен број, тука спаѓа и двоцифрен број. Не реков дека еден само ќе освоите или девет. Нитоа, Господ, нека ги слушне вашите желби, дај Боже да успеете во тоа што го говорите, тоа ќе биде подобро и за Македонија, која две политички партии од македонскиот политички блок ќе ги соединат заедно силите, тогаш може да се очекува и да имат и во секој момент двотретинско мнозинство. Ние во нашите сили ќе ги соединуваме на престојните избори и ќе правиме коалиција единствено со граѓаните. Ние коалиција со политички субјекти, особено не со двата главно носечки субјекти, нема да правиме, бидејќи ќе понудиме концепт за развој на државата кој што ќе биде буквално составен од страна на искусни луѓе од сите сфери во секојдневното општествено и државно ние. А веќе ги видовме поранешните и актуелните политички субјекти како владеат со државата и како се однесуваат со граѓаните. Граѓаните на крајот се тие кои што го имаат последниот збор, па секако нека одлучат. Многу ми на тоа кажаме, ние остануваме во контакт секако, кога ќе дојде време за кампања или пред тоа ќе се слушне пак, а секако ќе останеме во контакт и после изборите да видиме дали ова што го кажувате ќе се оствари. Значи, јас сакам да ви се заблагодарам за оваа покана, за учество во вашата емисија. Ве поздравувам вас во студиото. Ми беше многу пријатно и сакам да искористам оваа прилика да ги поздравам сите македонци преку океанот и пошироко, но првенствено нашите македонци во Австралија, кои што некаде пред 4 месеци упатија отворена покана до мене да дојдам во Австралија и да ги посетам, да им се извинам поради техничките неможности за реализација на таквата посета и истата ја одложиме во соработка со нашинците таму да се реализира некаде после месецот септември и октомври. Поздрав до сите македонци, каде и да сте, и голем поздрав до вас, до студиото. Емисијата ви е прекрасна и на вистина ми беше
ова чест да разговарам со вас и да ја слушам прекрасната македонска музика која ще ја пуштате. И нам ни беше чест, господине Димитриевски. Секако ви благодариме за учеството во Македонски корени. Посакуваме успех во вашите планови. Секое добро до вас, пријатно до слушање и скоро до видување овде на Македонски корени. Ми беше мило. Чао. Пријатно. До видување.